Од година во година се зголемува државниот буџет по обем, но економскиот раст не го следи тој тренд. Кои се клучните погрешни економски чекори кои се направени? Ова не е типично само за нашата земја, значи секоја земја која е амбициозна прави секогаш поамбициозен малку буџет од претходната година. Се со една цел, значи после тоа растот да го следи истиот буџет. Меѓутоа, кај нас е нешто симптоматично во однос на амбициозниот буџет и од друга страна и економскиот раст. Прво, имавме наши ставови околу самото донесување на буџетот, кај што дававме посебен акцент на ставките кои се предвидени во самиот буџет. За да во него има компонента, развојна компонента, а не политичка. Оти уназад неколку буџети на нашата држава, токму таа компонента ја имат во незе, кај што многу успешно се вградува и популистичката политика која целосно присатна во овие наши простори. И тоа не само типично за ова влада, кај ова има посебен нагласок, меѓутоа уназад сите буџети скоро се така донесени. И од тие причини и растот не го следи доследно буџетот кој што е предвиден во функција на економската развој. Дали според вас постоеше опција и простор да се избегне рецесија во 2009 година? Ние дадовме неколку пати во оваа конотација некои наши размисли како би можело да се избегне она што велиме ние домашна криза, што се врзува со нели самиот развој во земјава, што се врзува пак со рецесијата, нели? И за да се одбегне тоа, имаме уште шанса, ние мора да зборуваме за ова актуелно што е сега, не тоа што беше, тоа што било, било, значи не се следени тие, што затоа е доведено до тука. И тоа ризикуваме, ако уште натака ги правиме истите грешки, да ни се случуваат пак истата работа, значи пак рецесијата да се удлабочи. Ако ние не можеме да го избегнеме она што е од надвор, што се врзува со надворешните пазари, можеме да го одбегнуваме тоа внатре. А само до тоа и да ги држиме во кондиција оние кои што се и извозно ориентирани, а ќе ги издржиме само тогаш кога ќе бидеме ликвидни према нив, како држава зборува. Која е вашата оценка за должничката позиција на државата дома и во странство? Се уште се држи во некои рамки и тоа не е само наша проценка, туку е проценка и на самите тие што даваат можност да се нашата земја задолжи надвор. Што една светска банка стои зад еден одреден кредит што и се овозможува на една држава, тоа значи веќе дека има некоја подобна страна, односно подкрепа дека нешто ќе ја биде од таа земја. Дали тие тогаш кои имат предвид големината на нашата држава или пак нешто друго стратешки, допрво ќе треба да се види. Меѓутоа, сепак, ние не сме поборници на тоа да се задолжиме. Но ако се задолжиме, треба да знаеме точно, поименично, сега зборуваме како стопанска комора, за кои цели, колку е тој обем и дали се оправдани тие средства за тие намени. Значи, бараме наменско задолжување. Се со една цел, да утре имаме поголеми вредности, и со тие вредности да овозможуваме да задуте се раздолжиме. Дали според вас постои опасност земјава да се доведе во состојба да не може да го сервисира долгот кој го има дома и во странство? Значи, дел од претходниот одговор беше токму врзан за ове прашање ваше. Значи, ако се следат овие чекори и ако оди кон она што значи зголемување на обемот на стоката која што ние ќе го пласираме надвор, односно ќе го заздравиме внатре економијата, тогаш би можел да се каже дека лека по полека ќе можеме и да се раздолжиме. Но ако се случи обратното, тогаш ни преостанува знак на прашалник за раздолжување, односно која генерација ќе го плати текот. Кои се вашите очекувања за 2013 година? Каква економска година ќе биде и кои се предизвиците? Ова го имаше и во експозето на премиерот минатата недела, додека нели во Александар Палас имаше едно негово експозе, каде што и тој не предвидува нешто спектакуларно случување,
дури и напомена дека за прв пат да се сложи со нас како Стопанска комора, дека не очекува една тешка година. Но тешка година ќе биде не само за деловниот свет, туку и за самата популација, дури за самата влада. И овие предизвици ќе треба многу вешто да ги аранжира и да ги надминува, односно со една поинаков пристап кон реалните работи од самата влада, а во хармонизација со нашите ставови како Стопанска комора. Во овој правец премиерот даде еден јасен сигнал дека сака да соработува со бизнис заедницата и дека ќе ги следи тие наши чекори кои што и беа наведени како антикризни мерки. Значи, ако се држи до тие негови ветувања, секако дека ќе ни биде тешко, но е ситуацијата таква што може да се менаджира да се излезе од овој чорсок, што се вели. Но ако оди обратното да се ветува нешто и сосема спротивно да се работи од оно што е ветено, тогаш навистина ќе биде тешка во квадрат. Ви благодарам за разговорот. Молам.